Maksimalna otkupna cena od 8 denari za kilogram pčenice i suzdavanje uslovi za fer natprevar vodnos na kvalitetotna brašno tobara at melničarite. Kako što soopšti, a denes od Stopanskata komora, melničarite ne se soglasuvac o dogovorna cena za pčenicata, tuku cena koja će se formira na pazarot, odnosno na berzata vo Novi Sad. Разумна цена за домашното лебно жито би било најмногу 8 динари за да се произведе брашно, со кое би конкурирале на производителите од странство. Стои во соопштението од Стопанска комора. Доколку се прифаќа договорна цена за откупот на пченицата според мелничарите, владата би требало да утврди и договорна цена за брашното, бидејќи разликата меѓу откупната цена на пченицата и произведената на брашното ги прави неконкурентни нивните производи на пазарот. Тие бараат и промена на уредбата за директни плаќања. Од друга страна, производителите уште кога почнаа да го жнеат јачменот гласно кажаа дека годинава очекуваат според нив разумна цена. Тие не прифаќаат 8 денари ниту за килограм јачмен, а уште помалку за пченицата. Цената моментално е 8, 9, треба да биде 12 до 15, па нешто да има ќари, нешто нема. Ова според нив е резултат на високите трошоци што земјоделците ги имаат за производството на лебното жито. Нафтата, нафта, урање, редосеалка да плати човек, препаратите за третирање, хербицидите исто се скапи, прехрана, ѓубривата се прилично спрема стандардо скапи. Годинава во источниот регион се очекуваат приноси од околу 3000 килограми по хектар. Вкупно во регионот под пченица се близу 7000 хектари од кои би требало да се ожнеат над 20000 тони лебно жито. За да го надмине јазот меѓу производителите и мелничарите, постигнување на оптимална цена на домашниот пазар, државата размислува за воведување на неколку мерки, како субвенционирање на пченицата и субвенции за незиното чување во силоси, за да се намалат трошоците на земјоделците и за постигнување на пореална откупна цена. Што од се во ова ќе се примени е тешко да се предпостави, но уште од сега е јасно дека следува период на долги и тешки преговори, а годинава лебот ќе се раѓа два пати, и на нивата, и на преговарачката маса.